Од денеска PCR тестовите ќе може да се испитуваат и во Прилеп во Центарот за јавно здравје, а резултатот ќе биде готов истиот ден кога ќе биде земен и тестот. Исто така, тука тест може да прават и граѓаните кои што имаат потреба од истиот, за да може да заминат во странство. Лабораторијата за оваа намена, која што чини 3,5 милиони денари, ја опремил прилепскиот бизнис сектор. Дневно ќе може да се прават по 60 тестови, а ќе се работи од понеделник до сабота. Оваа лабораторија ќе ни остани за тестирање и понатаму, не само за COVID, затоа што молекуларната диагностика, гледате дека се повеќе станува рутинско диагностицирање и се надевам дека во иднина ќе се користи за диагностицирање на многу други вирусолошки и бактериолошки заболувања. Инаку за 10 до 15 дена во Прилеп во спортската сала во СУ Ѓорче Петров ќе се отвори пункт за масовна имунизација на граѓаните. Тие граѓани кои што имаат термин закажано да одат во Битола, откако ќе се отвори овој центар, ќе бидат повикани тука. Час поскоро да се вакцинираме сите ние, затоа што тоа е успехот на победата над COVID-19. Сите вакцини се еднакво успешни. Нема лоша или добра вакцина. Сите вакцини се добри. Попушти и притисокот во Прилепската болница. Се затвораат полека ковид оделите. Од вчера официјално нема пациенти во ковид центар гинекологија. Од петок истата постапка ќе биде и за очното одделение, заради тоа што бројките ни налагаат дека имаме доволно слободни места. Во моментот во Прилепската болница хоспитализирани биле 48 граѓани, а имало слободни 88 места.